мајка ми ме викат Ико, татко ми уште од мал почна ме викат Ела, не те тепам. Знаеш? Ние кога ќе одевме на гости, во истиот момент кога ќе влезевме во куќава кај домакинов, децата не постоеа повеќе. Ќе не напикаја сите во една соба за деца, во 10 квадрати 60 деца вака ќе ги начукаја. И се останеше на гости, се знае, тато дур не допие. Пошто ти на несмасен човек, ако му даеш вино, свеќи и затемната атмосфера, тоа не е романтична вечер, тоа е атентат. Му ја пукна на еден колава, шо беше резултатот, тоа почна вришти. Тама да плаче, ко нацртани, не, Никола! А, викам, не, пријателка сега. Не, не, со солзи браник и предница не се лепет. Треба и намајстор да се носи. Чекав автобус за Сити Мол и да одио со по автобус и гледам жена шофер. И она се насмеав, убаво ми дојде, си викам, браво, гледа жена шофер. Значи, не сме најзаостанати. И го почекав наредниот да дојде. Тоа е катастрофа. Мислам, и тоа што викат дека Александар Македонски бил многу јак и се проширил на три континенти. Тој се проширил зашто сакал да си ојде што подалеку од Македонија. Желбата за да си ојде го натерала на тоа. Се ебавал со секој некој само за да заборави дека потеквит од иста земја со Панчо Денка и Жаре Бербер и луѓе го после милијарда години уште се замарет со него. Катастрофа жива.